Основци од Општинското училиште Гоце Делчев поставија инфотабли во река Отиња. Пораките на нив треба секојдневно да ги потсетуваат граѓаните за важноста на животната средина и штетите, особено од шумските пожари. Символично, денес, на Денот на екологијата, тие започнуваат кампања насловена како „Запали дрво, изгасни живот“. Преку оваа кампања сакаме да ги информираме сите наши сограѓани и да ја подигнеме еколошката свест за последиците од шумските пожари на планината Плачковица, но и на околните шуми. Освен пораките испишани на инфотаблите, учениците денес и усно потсетија за важноста на шумите. Шумите се белите дробови на нашата животна средина, кои го апсорбираат јаглеродниот диоксид, а испуштаат кислород. Кога ќе исчезне едно дрво, исчезнуваат цели заедници на живи суштества што живееле во него и околу него. Ово исчезнување влијае на блиските екосистеми и на биодиверзитетот, кој понатаму се рефлектира на неговата одржливост. Но и потсетија зошто е важно животната средина и шумите да се чуваат. Заштита на природата значи одржливо уредување и користење на суровините. Шумите се сметаат за природни богатства и тие се користат како суровини во индустријата, а исто така се место за развој на екотуризмот. Тоа значи економска придобивка на нашиот град и околните места. 70% од пожарите се случуваат поради човечко невнимание и затоа мораме да запаметиме дека природата повеќе ни е потребна нам отколку што сме и ние нејзе. Носители на кампањата се учениците амбасадори на природата од училиштето Гоце Делчев, а истиот е дел од големиот проект за заштита на природата во Македонија.